индивидуално се пристапува кон секој од лицата кое што се јавува во однос на нивните искази, во однос на нивните барања, и тука не завршува целата приказна со едно јавување, особено оние што се јавуваат за пушењето, се следат, има посебни протоколи, па имаме второ јавување, трето, па понатака ние од институтот ги бараме. Сето тоа се работи согласно протоколите кои што се предвидени за тоа. И можам да се пофалам дека ние веќе имаме лица кои што се откажани од пушењето благодарение на нашата стручна помош од Институтот за јавно здравје. Додека на втората телефонска линија Инфобебе исто така работат доктори, работат стручни лица, работат специјалисти по хигиена, кои што можат да дадат стручна поддршка на мајките, а секако од неодамна имаме и психолог кој што исто така би можел да биде вклучен во сето ова. И така да нема ограничувања дека тие смеат да ни се јават само еднаш, може да ни се јават повеќе пати, така да стоиме на располагање во однос и на тие работи.